изучувањето на овој предмет не доближи и ни помогна всушност да забележиме кои се маргинализирани групи во здравството во Македонија. И јас како иден доктор во целост ќе избегнувам било каква дискриминација и всушност ќе помагам на сите пациенти подеднакво, бидејќи на тоа и не изучува Хипократ. Всушност се работи за вид на медицина која што се базира на спроведување на така наречена хумана и ефективна клиничка пракса. Наративната медицина применува посебни методи на едукација кои што се во интерес на остварување на човековите права, меѓутоа и правата на пациентите. Предметот допринесува, и тоа го гледаме, и тоа самите учесници го кажуваат на крај, дека стануваат свесни за реалното постоење на проблемот на нееднаквост, на проблемот на неправедност, на проблемот на дискриминација. Велат дека препознавајќи го, им помага да не го повторуваат понатаму во праксата. Заради тоа, значи, лекарите треба да прифатат, и тоа е идеалниот начин, еден многу комплексен приод. Значи, од една страна да се ослободуваат што е можно повеќе од своите сопствени стереотипи и предрасуди кога го гледаат одредена група, меѓутоа, од друга страна, да бидат многу флексибилни, да бидат многу прилагодливи на она што претставува културна традиција, која што пак подразбира и бара специфичен начин на постапување. Со помош на тоа, јас сега можам да увидам дека дискриминацијата постои и во клиничките одделенија, како што се, на пример, ромите, и јас сум многу среќна поради тоа што јас сега можам да го увидам тоа. Среќна сум што во иднина ќе можам да бидам еднаков доктор за сите пациенти. Го почитувам самиот предмет, бидејќи не научи дека луѓето, односно самите наши идни пациенти, не треба да подлежат на никаква сегрегација, тоест дискриминација во однос на здравствените услуги и ни прикажа како да го гледаме здравството, односно самата медицина како наука, од еден поинаков етички аспект. Ваков предмет како овој ни беше навистина потребен за да ни помогне на нас како идни здравствени работници, на нас како студенти, на идните лекари, да научиме како воопшто да не правиме разлика помеѓу луѓето, односно да не правиме разлика помеѓу нашите идни пациенти.